Почитувани граѓани, и оваа година еден од најсветлите празници Великден го дочекуваме по специфични услови и со ограничувањата кои ги донесе пандемијата. Во овие предизвици не сме сами. Целиот свет се уште е во состојба на криза или воредност поради опасниот вирус. Празникот на Спасението, кој го означува крајот на Христовите страдања и со која славиме победата над смртта, не подсетува на потребата да се преиспитаме и со скромност да понесеме одговорност за доброто на сите во нашата заедница. Да се заштитиме себе си и здравјето на близките. Само жртвата на Христос е подвиг од љубов, посветен на нас, луѓето. Бог ни се даде како пример. И токму на овие светли празници, секој од нас прави личен подвиг пред искушенијата, секој од нас трезвено и воздржано внимава на заштитата на здравјето, односно на предизвикот што го наметна оваа глобална здравствено-економска криза. Во нашето изменето современије, научивме дека великденските денови се можност да се свртиме кон себе си и кон нашите најблиски, да создаваме добри дела и да покажеме солидарност, почитување и разбирање еден кон друг. Во овој период на пандемија, да празнуваме како одговорни граѓани, а Великден, како празник на надежта, да донесе благосостојба, радост и опуштеност во нашите домови. Обкружени со љубов, но и со надеж за подобрите денови кои доаѓаат, да бидеме исполнети со хармонија и прошка, мир и просперитет, без поделби, без омраза, без конфликти. Ви посакувам празничните денови да ги поминете во добро здравје и со духовна сила. Нека е честит големиот христијански празник Великден. Христос воскресна, на вистина воскресна.